Поткуп се одложи за еден месец на заедничка согласност и на обвинителството и на одбраната, а судот донесе решение во кое како причина за одложување го наведе времето потребно на одбраната да добие примерок од сите докази на обвинителството. Претходно адвокатите на лидерот на СДСМ Зоран Заев, Јаким Наумов и Филип Медарски, побараа од судот да му наложи на обвинителството да им даде копија од доказите, како и од наредбите за посебните истражни мерки. Во судницата уверуваа дека, иако побарале неколку пати од обвинителството, сепак она што го добиле било единствено список со бројот и видот на докази. Реагираше обвинителот Владимир Милошевски. Доказите, заедно со обвинителниот акт во еден примерок, се во судот, па барањето за доказите е на погрешна адреса. Обвинителот рече дека осумничениот и неговата одбрана биле известени кога завршила истрагата, фаза кога можеле да побараат препис на докази од обвинителството за организиран криминал. Во воведен збор, обвинителот и одбраната закажаа на 4 мај. Не можеме да добиеме препис од наредбите, за да можеме да ја видиме законитоста на начините на постапката на обезбедување на посебните истражни мерки. Судењето за случајот поткуп не може да почне од 25 јануари минатата година. Причините се најчесто ангажманите на претседателот на СДСМ. Обвинет е за барање поткуп во висина од 163.924 евра од струмички бизнисмен кој е и сведок во постапката. Парите, според обвинителството, биле барани за приватизација на градежно земјиште, а уплатата била побарана половина сума за Заев, половина на сметка за изградба на црква.